Ексклузивно на Телма. Неплатена преспав политичка програма. Пукуваат изборите да покажат колкува Македонија. Мајн год, само избори, избори, избори на телевизија. Избори во преспав. Ти си вистинскиот човек за ресен. Проевропски. Сакам да дадам свој придонес за општеството. Мора да се сврти нова страница. Договорено. Се шушкат дека и овие други веќе одат со некој квази независен кандидат ко нас. Мајка ми моја, Бог да и душа простја. Ми остаја аманец да станам министар. Гарант ќе биде некој јак бизнисмен што ќе се фокусират на економија. Да ветиме ракија. Гратис ракија секој вторник и петок. Сигурно има најмено некои советници, некоја странска пиер компанија. Зашто ти си Македонија? Честитки за шеф на изборен штаб. Прво кадровско решение и одма непотизам. Министер па министер. Или за министер. Програма за намалување на загадувањето во општина Ресен. Чичо Миле е на пат да стане голем човек. А како тоа? Е од такви како тебе ни пропаѓа државава. Добре, за Македонија се работи. Така е, Миле. Сабота, 17:40. Реприза, недела, во 13:20.